Добар ден почитувани гледачи. Вестите во 12:30 ги започнуваме со информација дека денес во Штип започна Европското првенство во сумо борење. 200 надпреварувачи од цела Европа ќе се надпреваруваат во повеќе категории, меѓу кои за прв пат ќе има и женски сумо борачи. Екипата на Канапулс телевизија се наоѓа во салата Јордан Мијалков, која ќе го следи првенството денес и утре, пошто ќе подготвиме специјална емисија за највозбудливите борби и кој ќе биде европски првак. Повеќе за денешниот настан во дневникот во 16:30, а во продолжение да ги проследиме и останатите информации. Денес во Штип започна Европското првенство во сумо борење. 200 надпреварувачи од цела Европа ќе се надпреваруваат во повеќе категории, меѓу кои за прв пат ќе има женски сумо борачи. Агенцијата за вработување на Република Македонија денес во Штип го промовира проектот на владата Македонија вработува. На штандот поставен во централното градско подрачје од 11 до 15 часот, штипјани ќе можат да се запознаат со сите активни мерки за вработување. Согласно програмата на Министерството за здравство за Обштата болница во Кочани, до 2018 година има одобрено 14 специализации од различни области. Во моментов 6 лекари завршуваат специализација. Денес во Штип Агенцијата за вработување на Република Македонија го промовира проектот на владата Македонија вработува. На штандот поставен во Централното градско подрачје од 11 до 15 часот, штипјани ќе може да се запознаат со сите мерки за вработување кои ги презема владата на Република Македонија со цел намалување на бројот на невработените лица. Од 11 до 15 часот ќе одржиме промотивен состанок со сите граѓани на Штип, каде ќе поделиме флаери за сите мерки кои се вклучени во проектот Македонија вработува. Така да ги поканувам сите сограѓани од Штип и околината на Штип да присутуваат на штандот кој се наоѓа на улицата Ванчо Проќе, да дојдат да ги објасниме активните мерки на агенцијата за вработување, да ги помогнеме при одлучувањето по која мерка ќе се вработат или ќе сака да се вработат. Согласно програмата на Министерството за здравство за Обштата болница во Кочани, до 2018 година има одобрено 14 специализации од различни области. Во моментов 6 лекари завршуваат специализација, а ќе бидат вработени дополнителни лица, специјалисти. Повеќе одделенија кои работат во Обшта болница во Кочани ќе бидат екипирани благодарение на одобрените нови специализации од страна на Министерството за здравство на Република Македонија. Во делот на стручното усовршување согласно програмата на Министерството за здравство, Обшта болница Кочани за периодот 2015-2018 има вкупно одобрени 14 специализации од различни области. Значи тука се гинекологија и акушерство, две специализации, Обшта хирургија, две специализации, анестезиологија, една специализација, потоа ОРЛ, една специализација, физикална медицина, една специализација. Исто така имаме специализација од областта на ортопедијата, од областта на неврологијата и од областта на физикална медицина, интерно и радиологија. Вкупниот број на специализации за овие наредни 3 години е 14. Што значи дека во текот на 2015-2016 година, поготово 2016, ќе бидат упатени уште 7 лекари на специализација од наведените области. Инаку 6 лекари ја завршуваат специализацијата и се враќаат во одделенијата во Обшта болница во Кочани, а со двајца лекари специјалисти се преговара да бидат вработени во Кочанската Обшта болница. Втора година поред и во Обштина Македонска Каменица се спроведува програмата за обштинско корисна работа. Од пријавено 21 лице на конкурсот, 8 се одбрани да пружат нега на стари и изнемоштени лица како во градот, така и во руралните средини. По втор пат, проектот Обшто корисна работа започна да се спроведува и во Обштина Македонска Каменица. Имено на конкурсот, кој траеше од 15. до 22. мај, од пријавените 21 невработено лице, Обштината работно ангажираше 8 лица за чување на стари изнемоштени и инвалидни лица. Новост во овој проект во оваа година е тоа што партнери за прв пат ни Сдруженијето на пензионери и невладената организација Порака од Македонска Каменица, кои ќе ни ги даваат информациите за сите лица кои се од таа категорија за чување од стари изнемоштени лица и инвалидни лица на територијата на Обштина Македонска Каменица. Значи,
целиот проект ќе се спроведува на целата територија на општина Македонска Каменица, каде ќе ги офане и руралните средини, и населбата Македонска Каменица. Во селата лицата кои ќе бидат ангажирани, а општината финансира возило со кое ќе бидат носени лицата за да ги извршуваат своите активности. Овие лица се ангажирани за давање на сервисни услуги на стари лица и лица кои се со телесен инвалидитет во домашни услови. Ова значи пружање на здравствена нега и грижа, помош во набавка на храна, приготвување на оброци, како и помош преку набавка на лекови. Моментално проектот е започнат од 1 јуни и лицата кои се ангажирани ја посетуваат обуката да бидат запознаени со нивните обврски и активности што треба ги спроведат во проектот. Проектот ќе трае 6 месеци. Значи, нивното ангажирање на лицата е од 1. 6. месец до 30. 11. месец. Цената, значи, за нивната ангажираност, тие ќе добиваат 6200 денари, додека персоналниот данок и осигурувањето ќе биде платено од страна на општината. Од Обштината Македонска Каменица велат дека од минатата година се задоволни од спроведувањето на овој проект и дека тој треба да продолжи во наредниот период. Жителите на село Жиганци наскоро ќе добијат нов мост и пристапен пат до селото, со што ќе им бидат решени проблемите поврзани со патувањето до околните општини. Исто така нема да мораат да заобиколуваат, за да можат да стигнат до своите ниви. По 100 години нов мост и пристапен пат ќе добијат жителите од селото Жиганци, општина Чешиново Облешево. До сега многу проблеми и маки има селаните, не само од ово село за да стигнат до Кочани Штип и Проби Штип или до собствените ниви. Премостувањето на реката Злетовица е реализирано со новиот мост кој ќе биде приклучен на новиот асфалт со должина од 1 километар кон патот Штип-Проби Штип. Ова е мост со 3 распона, значи по 12 метри, со носачи од по 13 метри, ширина 51 метров вкупна должина на мостот, вкупна ширина од 7,9 метра, а ширина на коловоз 5,9 метра. За разлика од порано, кога движењето по оваа делница било мачно и речиси невозможно, сега мостот и патот ќе овозможат побрза и поквалитетна сообраќајна врска на жителите од трите општини. Кога дојде пролета за да се испремаме у ризовите површини, имало е години што заобиколуваме по главниот пат Штип Кочани за преку Крупиште да доеме у нивите да си пристапиме. Со векове не е бил овој пат направен, сега искучи среќата. Прибидејќи владата, два моста у селото Жиганци се направија и трети ќе се почне. Убава замисла е ово што се граде за цела Македонија придонес. Беме одсечени од сите страни во селото, не само од селото Жиганци. Току Проби Штип, одеше Штип, Кочани, нема никако приступа. Овој пат што значи за вас? Огромно богатство, милина. Немаме зборови. Измачивте до сега? Беме скрос измачени, немаше од каде да минем. У полето немаше од каде да влезем. Мораше да заликјаме од доле, кај Крупиште там. Сега сме престрикни, цело село, сите. Вкупната вредност на мостот изнесува 20 милиони денари плюс 7 милиони денари нова патна делница. Овој комунален зафат е од огромно значење за жителите не само од Жиганци. Ова патна делница инаку ќе значи и поврзување и на останатите села кои гравитираат во тој регион, што секако ќе придонесе за побрз економски развој. Се повеќе расте бројот на деца со знаци на ран пубертет. Одредено хормонално пореметување, начинот на исхрана и многу други фактори се причина за предвремен пубертет. Најчесто децата со ран пубертет остануваат со низок раст. Според медицинската статистика, во последниве десетина години се повеќе и повеќе се јавуваат деца со знаци за предвремен пубертет или ран пубертет. Предвремениот пубертет кај машките е пред 9 годишна возраст, а кај девојчињата пред 8-та година. Како причина за појава на ран пубертет кај децата може да биде одредено заболување поврзано со хормонскиот дисбаланс кој може да настане во организмот. Најголем бројот случаевите кои се јавуваат во овој период се идеопатски, односно непознати причини, или пак комплексни причини, повеќе исповрзани една со друга, кои доаѓаат до појава на знаци на ран пубертет. Тоа се најчесто парцијални знаци, значи не е целосно поврзано со појава на предвремен пубертет, и со отстранување на причината за која предпоставуваме дека доведува до тие промени, доаѓа до повлекување на самите промени. Појава на дојки кај машките дечиња или појава на дојки кај девојчињата, појава на длакавост во гениталните или аксиларните регии, сето тоа се
тие основни парцијални знаци за пубертет кои се јавуваат во поново време кои ги сретнуваме кај децата. Ако преку испитувањата не се докаже причината за појава на ваков дисбаланс кај децата, тогаш исто е важно да се внимава и на начинот на исхраната. Исхраната во поново време знаеме дека е секогаш произведена на поинаков начин отколку она која се произведуваше пред 20-тина и повеќе години. Особено месото, млекото и другите прехранбени продукти кои се добиваат од животни кои се склони на брзо товење, со употреба на најразлични препарати и хормони, сето тоа доаѓа до таложење во тие производи и ако се консумира нецелосно во големи количини, неконтролирано, и со како храна која не е соодветно припремена, во тој случај може да доведе до појава на такви знаци на ран пубертет. Децата кои добиваат рано знаци за пубертет, поточно девојчињата, настануваат промени во организмот, а со самото тоа доаѓа до забавување на растот. Тоа доаѓа од тамо што доаѓа до брзо сраснување на коските и со тоа времето на растењето кај тие деца е значително забрзано во периодот кога не е потребно, што значи во 10-та до 12-та година, а потоа наместо да постепено детето расне, тоа останува пониско од своите врсници, од својата генерација. При појава на знаци за ран пубертет, децата да се јават кај својот матичен ликар со цел да се превземат соодветни мерки за понатамошното развивање кај детето. Индексот на трошоците на животот во мај 2015 година во споредба со мај 2014 година бележи пораст од 0,3%, а индексот на цените на мало бележи намалување од 0,6%. Ова се однесува од цените за храната до услугите за рекреација и културни збиднувања. Трошоците за живот во мај годинава во споредба со истиот месец лани се зголемени за 0,3%. Во мај во однос на април годинава трошоците за живот се зголемени за 0,5%. Порастот на трошоците за живот е резултат на повисоките трошоци на свежото овоше за 4,4%, мастите за 1,8%, прехранбените производи за 1,6%, конзервираната риба за 0,8%, конзервираниот зеленчук за 0,7%, рибата за 0,6%, шеќер, джем, мед, чоколада и кондиторските производи за 0,5%, лебот и житариците за 0,4% и тестенините за 0,3%. Пораст на трошоците на живот е забележан и кај авионскиот превоз на патници, течните горива за домакинствата, средствата за чистење и одржување на домовите, обувките, течните горива и мазива, книгите, пакет туристичките аранжмани, услугите за култура, другите услуги за опрема за собствен превоз, другите производи за одржување на станот, информатичката опрема и игри, коинскиот прибор и другата опрема за домакинствата, облеката, материјалите за одржување и поправка на станот, како и услугите за рекреација и култура. Скапо е што се е жито, се е скапо што. Јагнијата ефтини продадеме, тој што да. Порано толку ли беше скапо? Порано не е бил толку сега, а сега повеќе тешко ти е дојде на живото. Што не е скапо? Од мај месец таму кога скапна се. Се е поскапо. Се е скапо, како? Што да речеме, не е скапо. Седумилидарки на двојцата. Пензичка. И скапа? Па не е лесно, додека има јадеме, нема ли после лепи сол? Намалување на трошоците на живот во мај во споредба со април е забележано кај јајцата, конзервираните месни производи, месото и сувото овошје. Индексот на трошоците за живот во мај 2015-та во споредба со мај 2014-та година бележи пораст од 0,3%, а индексот на цените на мало бележи намалување од 0,6%. Неколку лица се потешко ранети при експлозија во автомобил во центарот на вториот поголемина град во Шведска, Гетеборг. Според шведските медиуми, во моментот на експлозијата во автомобилот имало 4 или 5 лица. При експлозијата автомобилот е целосно уништен. 4 лица смртно страдале, а 2 се повредени во сообраќајната несреќа која се случила утро во околу 4 часот кај мотелот Найс на автопатот Ниш-Белград. Несреќата се случила кога камион со турски регистарски ознаки налетал на 2 возила кои во моментот на сообраќајката се наоѓале во лентата за застанување. Двете возила во кои удрил камионот се со регистарски ознаки на Лесковац. Патнички авион на Malaysia Airlines денеска принудно слета на аеродромот во Мелбурн откако се запалил еден од моторите. Портпаролката на аеродромот Ана Джилет соопшти дека авионот кој летал од Мелбурн за Куала Лумпур слетал без проблеми и оти никој не е повреден. Сепак таа не ги потврди медиумските информации дека авионот се вратил во Мелбурн бидејќи му се запалил моторот.
Штипјанецот Емил Павлов обезбеди пласман во полуфиналето на првите Европски игри Баку 2015. Европскиот каратист во својата прва борба против Евгений Плахотин од Русија оствари нерешен резултат. Во втората борба Емил со резултат од 2:1 го победи Агуджел Софијан од Франција, а во третата борба против Марко Антик од Србија оствари нерешен резултат, кој ќе го одведе во полуфиналето, каде што ќе се сретне со Фирдовски Фарзалиев од Азербејджан. Беше чест и задоволство да се носи знамето на својата држава на овие европски игри. Голема благодарност до Македонскиот Олимписки комитет за укажаната чест. Се надевам дека утре ќе ви се заблагодарам со успешен настап, напиша вчера Павлов на својот Facebook профил по завршувањето на свеченото отворање. Денес полуфиналниот надпревар е во 13 часот по македонско време. Ова беше се што ви подготвивме за вестите во 12:30 часот. Останете со програмата на Канал Плюс телевизија и следете ги информациите на нашиот веб портал kanalplus.mk. Имајте пријатен ден.